Господин Антиќ, што можеме да очекуваме од овој натпревар во сабота? Па познам добро Металург и мислим да имамо добре шансе да освоимо бодове. Екипа полако улази у тактичко и техничко плану оно што предвиђам и мислим да имамо добре шансе да победимо, а минимално је по мени један бод против Металурга, иако је по мени он фаворит, фаворит само на папиру можда, иначе моји играчи полако сватају шта тражим и мислим да ће да буде тешко и за сваког противника који дође овде и на страни од сад па надаље да победе Охрид. Значи, во секој случај очекувате поволен резултат? Па ја се надам и победи. Тука е и капитенот Ѓорески, па Саше, го слушна прашањето, што ете лично ти очекуваш од овој натпревар? Играме навистина од седум кола, шест игравме со бивши шампиони и освојачи на купот, така и овој натпревар со Металург, кој моментално е лидер на табелата. Да, па по табелата ќе видиме дека Металург сепак мислам дека е поквалитетен од нас, но нема да се предаеме без борба. Ево, со новиот тренер почнавме, имавме две недели добра работа, напорно трениравме. Мислам дека сме спремни и играчите се желни да покажат што знаат и умеат. Објективно имаме млада екипа која сака да се докажи и ќе направиме сѐ за да излеземе како победници во сабота.